Завршните сметки на основните училишта причина за реакција на опозицијата на вчерашната седница на Советот на Општина Битола. ЛДП со забелешка на ставката која се однесува на парите, потрошени за хигиена во училиштата. Во годината во која беше актуелен свинскиот грип, се потрошиле многу малку пари за одржување на хигиената на учениците. Најниската ставка, која е одвоена за тој дел, изнесува околу 30 евра на годишно ниво. Ако ја поделите со околу 200 работни денови во кои имате ученици во училиштата, ќе видите дека, например, училиштето Трифун Пановски потрошило за средства за хигиена 8 денари дневно, односно купувало по 1/4 сапун трошело во текот на денот. Ако се потрошиле 30 евра за хигиена, за телефони биле потрошени 2000 евра, вели Груевски. Например, основното училиште Гоце Делчев потрошило негде околу 2000 евра за телефон, Георги Сугарев 100.000 денари, Стив Наумов исто така 2000 евра, а рекордере Даме Груев со 3000 потрошени евра. Значи 3000 евра за телефон, а Даме Груев потрошил 13.000 денари, она е предходна ставка, што ја коментирав. Мислам дека не соодветни се пропорциите кои ги имаат овие две ставки. Наместо бесплатно образование на учениците се уште им се земале пари. Дури им се земаат пари за амортизација на училишниот инвентар. Јас не знам дали тоа децата треба да го сносат како трошок или не треба да го трошат, да го сносат и колку тоа изнесува, но такви пари им се земат. Високи суми биле плаќани и за училишните екскурзии. Груевски како пример го посочи основното училиште Климент Охридски. Децата од четврто деление се носени да разгледуваат Општина Битола. Бидејќи учеле за локална самоуправа и за совет и за градоначалник, се носени на екскурзија од Климент Охридски до Општина Битола. Сите ученици, многу повеќе од 50, се качени во еден автобус, се донесени пред Општина Битола, разветена му е средба со градоначалникот, не дошло до таа средба. Прошетани се низ Општина Битола и наплатено им за тоа што ги донесле со автобус. Цената била 80 денари. Ако 80 денари по ученик е цена за транспорт од Климент Охридски до Општина Битола и назад, мислам дека тука ја претерале. Тој предложи да се донесе согласност за одлука со која телефонските сметки на училиштата ќе се ограничат на 6000 денари. Директорите на основните училишта на вчерашната седница не ги коментираа забелешките на советникот од ЛДП.